По 15 години општина Карбинци покренува голема операција за репроценка на имот на правните и физички лица. Се работи за рутинска активност која што морала да биде спроведена и многу порано, затоа што општина Карбинци треба да има прецизни информации, пред се за состојбата на имотите на самата територија на Карбинци, затоа што располагајќи со се што е практично предмет на даночење, општина Карбинци го предвидува и освен приходниот и расходниот дел во самиот буџет. Што ова значи за граѓаните, а што за општината? Граѓаните ќе го почувствуваат бенефитот во делот на вистинската проценета вредност на сопствениот имот. Нема да бидеме предмет на лажно даночење, еве, ако можеме така да го кажеме, затоа што општина Карбинци располага со ваква информација од пред 15-тина и повеќе години. Тоа значи дека имотот можеби претрпел измена во изминативе години, или пак дел од тие граѓани кои што и денес се предмет на даночување, дел од нив можеби и не се веќе живи или го тој имот поклониле на некој или го продале, практично го отуѓиле од својата сопственост. Операцијата која на општината и граѓаните треба да се донесе нова реална вредност на имотите започнува. Ние веќе работиме на подготовките, оние технички процедури се веќе започнати во изминативе неколку дена. Се очекува да оваа проценка, репроценка биде со една динамика која што ќе трае до крајот на годината или некои 5 до 6 месеци, така и договорот со партнерите или покровителите на овој проект, а тоа е УСАИД. Така да очекувам до крајот на годината да биде завршена и не би требало да имаме, еве, некакви потешкотии. Проценката ќе трае 6 месеци, поддржана е од УСАИД, а ќе ја спроведуваат стручни лица од општината и еден надворешен експерт кој ќе биде платен од УСАИД.